Дури 42% од фирмите имаат проблем при наплата на побарувањата, но во прашање не е само наплатата во каналите на приватниот сектор, туку и од јавниот, оној државниот. Анкетата на Стопанската комора практично ги потврди спорадичните аларми што доаѓаа од делот бизнисмените, дека фирмите сепак се соочуваат со финансиски проблеми. Анализата на податоците пак од Народната банка, што ја направи економската редакција на 24 вести, покажува дека во период од 6 години бројот на блокирани сметки во приватниот сектор се зголеми за повеќе од 20.000 ново блокирани. Државата сака и ги користи сите свои механизми да ги наплати своите побарувања, но колку таа е дисциплиниран плаќач на оние што им должи. Почитувани гледачи, го гледате новото издание на Тренд Економија и Бизнис. Еве што следува. Наша тема за 6 години бројот на блокирани сметки во приватниот сектор се зголемил за повеќе од 20.000. Неликвидноста се поголема и подлабока. Кога повторно сум на оваа функција, сега којдневно добивам анонимни, но и отворени писма од стопанственици, фирми кои што кажуваат дека и исплатата од страна државата оди катастрофално лошо и повратот на ДДВ. Да се помага во тој дел со незадолжување на средствата кои што ги должи на некој начин јавниот сектор. Според нашите оценки, околу 30 до 40% од побарувањата се од јавните институции. Во предворје на буџетот за 2017-та, бизнисот бара стопирање на непродуктивните проекти. Да, во емисијата за неликвидноста причините и последиците зборуваат економисти и бизнисмени. Прво интервју за ликвидноста и финансирањето на буџетската 2017-та година направивме и со Кире Наумов по неговото именување за дополнителен заменик министер за финансии. Покана за учество на актуелни економски теми упативме и до министерот за финансии Миновски, но потврда за реализирање на интервју до овој момент немаше. За 6 години списокот на блокирани фирми по основ на доспеанија неплатени обврски се зголеми за нови скоро 13.500. Расте бројот и на блокирани сметки на компаниите со оглед на тоа што една компанија, односно една фирма, може да располага со повеќе сметки во повеќе банки. Од друга страна, додека државата бара ревносна наплата на побарувањата, дел од фирмите, како што покажал анкетата на Стопанската комора, не можат навреме да го инкасираат повратот на ДДВ, што пак директно влијае врз нивната ликвидност. Повеќе од 43.000 компании во земјава се со блокирана сметка. Податоците за платниот промет, што ги објавува Народната банка, покажуваат дека расте бројот на блокирани фирми, но и бројот на нивните блокирани сметки по основ на решенија за присилна наплата на доспеани, а неплатени обврски. Податоците покажуваат дека во март годинава имало 43.498 блокирани фирми и во споредба со истиот месец 2011 година, бројот се зголемил за нови 13.401 блокирана сметка. За финансиската состојба на фирмите и проблематичната наплата на меѓусебните побарувања, но и за побарувањата од државниот, односно јавниот сектор, Стопанската комора обелодени податоци според кои дури 42% од фирмите се соочуваат со проблеми. Кога станува збор за прашањето поврзано со наплатата на побарувањата, оценката и во ова трето истражување кое го направивме е скоро идентична со оние предходни истражувања, односно, отприлика некаде над 40% повторно од компаниите алармираат дека имаат проблеми со наплатата на побарувањата и дека тие се со далеку подолги рокови од обврската за плаќање. Воедно, како резултат на тоа, компаниите во истражувањето потенцираат дека ова е позабележливо кога станува збор за потреба на наплата на побарување од јавниот сектор. Иако се дефинирани рокови на 30-60 дена, истите дека се пролонгираат,
И во самото истражување компаниите наведуваат дека на овој начин не се почитуваат одредбите од Законот за финансиска дисциплина и затоа алармираат, бидејќи на тој начин нивната ликвидност и нивното тековно нормално работење и функционирање се доведува во прашање. Воедно, во овој дел, во однос на наплатата на поверувањата, компаниите наведуваат и еден друг момент, а тоа е во услови кога не можат на време да си ги наплатат поверувањата и да ги сервисираат своите обврски кон други клиенти со кои соработуваат, се приморени да земаат и нови кредити од комерцијалните банки, што значи дека тие се повторно обременети со дополнителни трошоци и загуби во работењето, кое предходно не било вметнато во нивните планови за работа и како резултат на тоа, ликвидноста повторно е нарушена. Значи, во поглед на почитувањето на одредбите од Законот за финансиска дисциплина, компаниите наведуваат дека не сакаат да покренуваат тужби за да се наплатат, за да си ги наплатат своите побарувања и не се посочени барем од овие одговори кои што ние досега ги имаме добиено, така да не се посочува конкретно дека превземаат и такви чекори за да може да си ги наплатат побарувањата. Точно е дека над 40%, са тој процент во предходните истражувања изнесуваше 45%, сега некаде се движи тој процент од 42-43% од оние од кои што имаме собрано податоци и кои што доставиле одговори на анкетата, така што тоа се компании кои што алармираат дека имаат проблеми со наплатата на побарувањата. Меѓутоа и во коментарите на оние компании кои што немаат изрично наведено дека имаат проблеми со наплатата, сепак укажуваат дека доколку не се прецизираат, односно не се почитуваат роковите на малку подолг рок и тие се соочуваат со потешкоти во работењето. Најпрво поради глобалната финансиска криза, а потоа и поради неизвестноста од внатрешно-политичката состојба, дел од стопанствениците веќе подолго време алармираат дека компаниите се соочуваат со ликвидносни проблеми. На крајот од март годинава, во споредба со истиот месец во 2011 година, бројот на блокирани сметки на компаниите се зголеми на 67.000 или за 20.000 ново блокирани сметки. Во споредба со активните жиросметки на приватниот сектор, споредбената анализа покажува дека секоја трета сметка практично е под блокада, додека од една страна државата бара дисциплинирана наплата на своите побарувања, од друга страна, според изјавите на бизнисмените опфатени со анкетата на Стопанската комора, и државата е должник преку јавните предпријатија, но и преку повратот на ДДВ за поголеми суми во пократки рокови. Во поглед на прашањето за повратот на ДДВ, приближно 97% од компаниите укажуваат дека не се соочуваат со некои поголеми потешкоти по овој основ. Имено, во самото анкетно истражување од нивна страна е наведено дека задоцнувањето на повратот на ДДВ се движи во прилика од 1 до 3 месеци, што согласно нивните укажувања во самото истражување е некоја прифатлива динамика. Единствено, оние компании кои имаат поднесено барање по основ на поврат на ДДВ, а кога станува збор за поголеми износи на месечно ниво, дека чувствуваат проблеми во поглед на ликвидноста и неможноста, значи, тие средства што веќе ги имаат испланирано да може да ги користат за друга намена, дали во текот на производниот процес или во поглед на користење на тие средства за сервисирање на други обврски кои што ги имаат по други основи. Во истражувањето имаше одредени компании кои што наведуваат дека кога побарувањата по основ на поврат на ДДВ изнесуваат над 2, 3, 5 милиони денари на месечно ниво, тогаш веќе
ако за доцнувањето е 2 и 3 месеци, веќе почнуваат да ги чувствуваат последиците како резултат на неможност за превземање на нови активности кои што ги имале зацртано во своите планови. Од Министерството за финансии тврда дека државата редовно ги подмирува обврските. На прашањето на 24 вести, од Министерството вела дека нема застој проблеми со повратот на ДДВ. Повратот на ДДВ се врши редовно, согласно законскиот рок од 30 дена од поднесувањето на даночната пријава. Соопштија од Министерството, во обид да се подобри ликвидноста, но и дисциплината во меѓусебните плаќања, владата воведе неколку механизми преку усвојување на нови закони и измена на постоечките. Најпрво ја воведе задолжницата, инструмент со кој се регулираа меѓусебните плаќања, но задолженоста не беше и за државниот, односно јавниот сектор. По реакциите од фирмите, задолжителноста на задолжницата беше укината. Се усвои Законот за финансиска дисциплина, со утврдени рокови за подмирување на долговите, камати за доцнење, па дури и казни. И со ова законско решение, државата за себе обезбеди поинаква позиција во однос на фирмите, со посебни рокови за исплата на јавниот кон приватниот сектор. Токму поради ова, дел од стопанствениците бараат измени на законот за извршување, со што приватниот сектор ќе може да ги наплатува побарувањата од јавниот сектор во секој момент, доколку на сметката на јавното предпријатие има расположливи пари. Според сегашните законски решенија, една фирма не може да ги наплати побарувањата од јавно предпријатие должник, доколку слободните пари на должникот се со намена за плати или тековни трошења. Анкетата на Стопанската комора е спроведена во август, а на прашалникот одговориле 800 компании. Да, тоа беше мала, кратка статистика за ликвидносната состојба во стопанството. Долго време упатувавме и укажувавме дека фирмите се соочуваат со финансиски проблеми. Вели Неби Ходжа од Стопанската комора на Северозападна Македонија и посочува дека приватниот сектор повеќе не може да финансира непродуктивни трошења. И сето ова кажано и спорачано во предворие на новиот буџет за 2017 година. Каква е состојбата со ликвидноста кај членките од Стопанската комора на Северозападна Македонија? Па претежно компаниите кои се дел од Стопанската комора на Северозападна Македонија, некој дел од нив се жалат во однос на враќањето на ДДВ-то, меѓутоа тоа се одложува некаде во просек од анализите кои ги имаме од нашите членки од 3 до 6 месеци. Што значи дека за дел од компаниите тоа е значителен проблем, дека тие компании имаат нивни планови на исплата на долгови кон други добавувачи. Исто така, дел од компаниите имаат и кредити кои што редовно ги плаќаат и тоа малце го отежнува нивното работење. Дел од вашите колеги посочија дека за да се обстои во една ваква спрега мора од компаниите да земаат нови кредити за да може да ги сервисираат тековните обврски, дека тоа влие врз ликвидноста. Како обстојуваат членките во ваква отежната? Па членките, можам да кажам дека дел од нив, значи големите компании полесно се справуваат со оваа ситуација, меѓутоа дел од компаниите кои што се помали, за нив значи ликвидноста е многу потешко и подоложено и не можат туку така да се справуваат. А има дел од компаниите кои имаат побарувања, значи од јавните добавувачи, јавните институции, кои што мислам дека тука е поголем проблем и негде според нашите оценки околу 30 до 40% од побарувањата се од јавните институции, што мислам дека тоа представува исто така проблем. И се надеваме дека со решавање на политичката криза и со новите и нивната иницијатива за по-брзо решавање и полесно решавање со овие побарувања, треба да се посочат кон приватните компании за да тие можат полесно да функционираат во нивниот бизнес.
Дали тоа значи дека државата си уште останува најголем должник, може би по висината на побарувањата што ги има приватниот сектор од јавниот сектор? Па, очигледно дека тоа е доста голем дел и тоа е загрижувачки за тоа што ако државата е должник, а имаме и политичка криза, значи бизнисот е во очекување на ситуацијата и на изнаоѓање на решение. Во продолжение на темата, како што веќе најавив, зборуваа дополнителниот заменик министер за финансии Кирен Наумов и академик Абдулменав Беджети. Наумов за 24 вести вели: секојдневно добивам анонимни дојави дека државата им должи на фирмите. Дали во фиоките се чуваат доспеани, а неплатени фактури? Маркетинг па продолжуваме во студиото. За да се зголеми контролата врз јавните финанси и да се елиминираат фактурите за можни малверзации и предизборни намени на буџетски пари, дополнителниот заменик министер за финансии на министерот Миновски му предложил концепт на времено финансирање на буџетот, нешто што не е непознато за македонската пракса. Предлогот бил одбиен. Наумов тврди дека во изминатиот период добивал анонимни дојави од фирми дека не може да ги наплатат своите побарувања од јавниот сектор. Еве го интервјуто со Наумов, прво за тренд постапување на функцијата во Министерството за финансии. Господина Наумов, неделава го превзимавте старо новото место, но нова средба со новиот министер Миновски, предложивте времен буџет. Што ова значи? Не, откако министерот потврди дека подготвува буџет, бидејќи пред тоа ние имавме информација, односно дека ги велеа спекулации дека тој се подготвува, тој отворено призна и тоа е коректно дека се подготвува буџет за 2018 и дека тој би инсистирал да тој се донесе. Ние мислиме дека тоа е сосема погрешно од неколку аспекти, дека тоа ако ништо друго ќе ја влоши така влошената политичка ситуација, дека го третираме како последно политичко и финансиско насилство на мнозинството кое треба да се спроведе и мислиме дека е сосема нормално да дојде времено финансирање за 2017 година. Тоа ќе остави простор за идната влада, која и дае, она што ќе победи на избори, да таа си ги во буџетот, како еден од документите со кои што ќе се спроведува својата политика, со која што ќе победи пред гласачите, да го донесе тој буџет. Временото финансирање не е никаков проблем, имаме искуство со тоа, многу е јасно, за гледачите поедноставно, тоа де факто представува пресликување на расходите од предходната година. Или, кажано со зборовите на законодавецот, се вели дека доколку не се донесе буџетот до 31 декември тековната година, наредната година Министерството за финансии донесува одлука за сите буџетски корисници дека можат во првиот месец да користат една третина од расходите кои што ги имале од првиот квартал од предходната година. Де факто значи присликување на расходите кои што постоеле во предходната, односно во 2017, ке значи дека во јануари сите буџетски корисници ќе се искористат толку средства колку што користеле во 2016 во јануари. Зошто овој модел за вас е поподобен? Не само за нас. Значи, моделот е поподобен за идната влада, затоа што тоа предпоставува дека таа влада ќе има одврзани раце да направи буџет онака како што мисли да ја спроведува својата политика во идниот мандат. Најпрво е тоа, а второ, временски, значи врз основа на законските позитивни одредби, невозможно е да се донесе нов буџет до распуштањето на парламентот, при тоа тргнуваме дека сигурно имаме избори на 11 декември, а тоа значи дека по најновите информации на 12 октомври, 13 ќе се распушти овој парламент. Едноставно, брзањето покрај сите други работи кои што треба да ги прави собранието, а да се занимава со најважниот економски документ за идната година, за мене значи само политиканство, односно желба да направите нешто друго, а не да и мислите добро на оваа држава. Господине Наумов, дали со овој модел на времен буџет би се загрозила исплатата на платите, пензиите и останатите обврски? Не, тоа е пропаганда. Ако се сеќавате, таа пропаганда ја правеше пред се господинот Ставрески во тој период и целиот режим во минатиот период. Се сеќавате на таа
година и на она што случуваше во парламентот, сосема не е точно законодавецот тоа го предвидел. Ништо. Значи, како што се исплатиле? Сите исплати во јануари 2016, тоа се случи во 2017. Ако сте имале проблем евентуално, ако граѓаните мислат дека имало било кој проблем во јануари 2016, тоа што може да се преслика. Но ако знаеме дека сите исплати, оние кои што биле потребни за пензии, плати, социјална помош и слично, пред којата година, тоа значи дека вие ги имате средствата да исто да го направите во 2017. Впрочем, 2002 година, кога министер беше господинот Груевски, кога ВМРО-ДПМН ги изгуби изборите, имавме новата влада, старташе во 2003 со времено финансирање и потоа си донесе буџет. И тука е пропаганда која што може би власта ќе ја користи да ги плаши граѓаните, но тоа е сосема невистина. Единствено ќе ја користи само ако сака да направи нов упат, односно да го донесе буџетот на еден нетранспарентен начин, насилнички начин, би рекол во овие денови кои што следуваат до 12 октомври. Ве молам од вашата позиција да ми ги прокоментирате последните податоци од Стопанската комора во анкетата која што ја имаат спроведено во август, се вели дека над 40%, околу 43% од компаниите се соочуваат со проблемот со ликвидност, односно имаат проблем со наплатата, меѓу кои државата останува се уште еден од клучните должници. Значи не би ја коментирал комората воопшто, само би го кажал следно. Секојдневно, а посебно и сега, од кога овие два дена, од кога повторно сум на оваа функција, секојдневно добивам анонимни, но и отворени писма од стопанственици, фирми кои што кажуваат дека и исплатата од страна на државата оди катастрофално лошо и повратот на ДДВ. И тоа е мојот коментар. Дали имате увид како оди исплатата од Министерството за финансии, затоа што оттаму веруваат дека ДДВ-то се исплаќа на времено согласно законските рамки? Ако се сегавате секогаш Министерството за финансии кажува дека исплатите се на времени. Ако се сегавате тоа беше и пред неколку години, кога Старевски, вие новинарите го бркавте и постојано го прашувавте ова прашање, тој секогаш велеше, дури и навредливо кажуваше дека власта секогаш ги плаќа на времено своите обврски, за да потоа, ако се сеќавате, дојде во Александар Палас или во еден од хотелите, каде што премиерот призна пред сите бизнисмени, кои што исто пред тоа, боже ми молча, призна дека огромни се долговите кон стопанството и реши да направи ребаланс со кој што сака да им ги врати средствата на односно да ги исплати средствата кон стопанството. Така да, тоа е вистината. Министерството за финансии, ако го тврди тоа, тогаш, ако на никој друг, на дополнителен заменик министер, нека ги дадат конкретните податоци, колку во моментот се должи на стопанството или не се должи. Тој податок никогаш не го даваат. Вие не имате увид во овој момент каква е состојбата? Не, немам увид, затоа што тоа не го раеше, тој податок не го даваше министерот за финансии предходен Ставрески, ќе се обидам од тоа да побарам од новиот министер, но предпоставам заради тоа. Јас, доколку сум министер и доколку го тврдам ова дека сите средства се исплатени кон доверителите, би го покажал тој податок. Фактот дека тој податок не се покажува, е зборува за тоа дека се пак се должи на стопанството по различни основи и таа е причината зашто се крие самиот податок. Добро, но вие веќе сте на функција, имате ли механизам со кој што може да влијаете за да се забрза исплатата? Не знам што е значи механизам, она што ќе го правиме натаму е фактот дека министерот Миновски таа кратка средба прифати да одиме на нивото на документи и барања кои што ги дал предходниот министер, но јас покажав дека тоа апсолутно не е доволно и дека мора да одиме понапред. Се надавам да му оставиме време во текот на наредните 7-10 дена. Дали може би ќе биде по-кооперативен, а потоа ќе видиме што понатаму. Проблемите со ликвидноста на фирмите се структурни и не може да се решаваат со парцијални мерки, сметаат дел од економистите. Владата не сме да остане нем наблюдувач, бидејќи самата таа, како држава, преку јавниот сектор, е должник. Неликвидноста не се предизвикува само од страна на инјектирање на јавните пари во економијата и покај тоа што тоа е генерален значителен извор, меѓутоа тоа е структурална неликвидност, а веќе последните 2-3 години имаме десетици компании со блокирани сметки кои од време на време, зависи колкава
должност трае, колку долго трае та неликвидност, меѓу тоа постојано, тоа е структурален проблем. Значи, не е некој проблем кој што треба да се поврза со некој политички циклус во моментот. Секако дека тоа кумулативно ќе влијае и се очекува да влијае, во овој случај веројатно со напумпирање, односно инјектирање дополнителни пари со активностите што се очекува со почеток на изборите. Така да тоа треба да се гледа повеќе од структурален аспект во целата економија. Професоре, каде го гледате решението во состојба кога насиве сега ни се случија поплавите, веќе две години сме во политичка криза, бизнисот обстојува во некој тој меѓу период, дел од бизнисмените велат дека необходна е листа да се видат побарувањата меѓу фирмите, меѓу јавниот сектор, како да се реши проблемот со неликвидноста? Што се однесува до јавните политики кои влијаат во тоа, мислам дека тоа одамна требаше да се направи, но никогаш не е доцна да се прави тој пресек и да се помага во тој дел со незадржување на средствата кои што ги должи на некој начин јавниот сектор. Велам јавниот сектор, не само директно буџетот, туку и јавните предпријатија, агенциите, разните агенции, на некој начин, па дури и предпријатијата кои се со делимична, би рекол, застапеност на државниот капитал во нив, без разлика да е тоа мнозински. Така да сите тие институции кои на некој начин на економијата и должат по некој основ, треба да се прави напори за да се тоа се форсира во овај период. Имајќи предвид дека ние веќе две години сме на, би рекол, политичка криза, нашата економија каква е, таква е, но таа се прилагодува, дури таа е доста прилагодлива, барем според податоците, макроекономските податоци и макроекономските статистики. Имајќи предвид, не верувам дека може би некоја друга економија би издржало во две години политичка криза да трае така и сепак да забележува раст економски. Ова е феномен, би рекол македонски, кој што треба да каже дека ние долго време сме на политичка криза, долго време економијата е зависна од јавниот сектор и поради тоа та не прикажува таква негативна тенденција во однос на какви се резултатите. Дали за вас 40% неликвидност од компании анкетирани е алармантна бројка? Секако е алармантна, меѓутоа морам да ви кажам дека оваа бројка е само пресек сега. Јас ќе ви кажам дека лани имавме над 70.000 компании со блокирани жиросметки. Преска не ви изнесов бројка, но ова не е од денеска. Значи, ова е состојба, би рекол, структурална. И тука, почитувани гледачи, е крајот нова неделно издание на емисијата со нова тема. Се гледаме за 7 дена. Емисијата во исто време можете да ја погледнете и на нашата интернет страна 24vesti.mk. Довидување, се гледаме за 7 дена.